Од студиото на Ферари за специјални проекти стигна нов бисер, кабриолет со ознака SP8. Направен е по нарачка на клиентот од Тајван, како стилска и механичка комбинација од повеќе модели. Основата е веќе пензионираниот F8 Spider, на кој му се отстранети преклопливиот покрив и механизмот за негово отворање, што им даде на дизајнерите радикално поголема слобода во обликувањето на задниот дел. Ваквите измени бараат повеќемесечна работа во воздушен тунел за усовршување на новата аеродинамика и обезбедување акустичен комфор при возење со поголеми брзини. Каросеријата од јагленородни влакна суптилно е обоена во две нијанси кои визуелно овозможуваат вкрстување на волумените и го нагласуваат спортскиот карактер. Многу детали, вклучително и маската, се изработени само за овој примерок, кој ќе остане еден единствен. Други пак се позајмени од различни модели. Од донаторот се шасијата и централно сместениот 3,9 литарски твин турбо V8 мотор со 720 коњски сили. Менувачот дојде од SF90 Страдале. Тркалата со големи отвори за да бидат полесни имаат дизајн сличен на оние од легендарниот F40. Издувните цевки се од 296 GTB, а задните светла со променети леќи од Рома. Неофицијално се споменува дека неговата изработка траела две години и дека чини 2 милиони долари, но неговиот сопственик нема да може да ужива во возењето со него сѐ до март. Дотогаш овој уникатен Ферари ќе биде изложен на патеката Муџело и во фабричкиот музеј во Маранело.